Офицерите и подофицерите од армијата на Република Македонија добија нова службена униформа, која денес со свечено дефиле беше презентирана во Домот на Арма. Своја обраќање на презентацијата имаше министерот за одбрана Зоран Јолевски, кој истакна дека новите темно-сини униформи се изработени и дизајнирани во Македонија со специјално вткаени материјали. Министерството за одбрана започна проект за поведување на нова службена униформа на армијата. Проектот е започнат пред неколку години. Консултирани се и припадниците на армијата Република Македонија, меѓутоа и истакнати стручњаци од областта на текстилната индустрија, се со цел да имаме убава, но и квалитетна службена униформа за припадниците на армијата Република Македонија. На службените униформи се поставени и новите ознаки и родови, кои се компатибилни со оние на земите членки на НАТО. Министерот Јолевски истакна дека со завршувањето на оваа набавка се комплетира еден од многуте проекти предвидени во годишниот буџет, кој е зголемен за 8,4% за разлика од минатата година и изнесува 314 милиони евра, а 20% од него се планирани за модернизација и инвестирање во опремата на арма. Во текот на оваа година ќе се распише тендер за нови униформи за 70.000 професионални војници, а договорот за 1.100 униформи е во фаза на подпишување, пошто се очекува до почетокот на идната година нивната изработка да биде завршена. Покрај униформите, министерот информираше и за новостите во врска со ремонтот на два хеликоптери, кои се очекува следната недела да пристигнат во Македонија, како и за новите 56 канцелари во рамки на Генералштабот.